Ljubica? Ja bih znaš, pesnje je Pustinska ruža, Angleski čovjek vo Novi Jork, Oblik moga srca, Roksana, Svaki dah kad uzimaš, ja ću te gledati, ili pa ova Poruka u šišu. Au, da be čovjek, be, on mi piše na svadba, znaš li? Znači, uvijek da čuvam salfitke od svadba. Što zboriš? Sad ti pokažem, saš da vidiš. Nosiš, stvarno? Nosim salfitke, znači u novčanik si očuvam, gdje. Vidi, ama od moja raka, promis. Promis, be. I kakva šara čoveče. Ne li? Le, kaži. Da dobra može. Ajde, dobri. Le, čuče, ja vakat bi si gi napil zidujete po doma. Mnogo je uva. Da bi staje si tapeti tako. Mnogo je uva, čoveče, ne? Top. Top. A, ne. Лека ноќ, драги гледачи! Ние сме Јелена и Александар, а вие гледате вчерашни новости. Местото од каде секоја недела ве носиме чекор за ците. Така и Јелена. А пред да започнеме, одиме со Времеплов. На денешен ден, 1907 година е родена холивудската глумица Кетрин Хепберн. 1966 е роден американскиот глумец и продуцент Стивен Болдвин, братот на Алек Болдвин и Вилијам Болдвин и 6 години постариот Данијел Болдвин. Ти благодарам за овие значени информации, колега. А сега е време да останете со нас и да видите што следува. Дознаваме какви се очекувањата на селаните по најавата за дигитализација на земјоделствата. Наместо краве, ќе почнемо да чуваме покемони. Вчерашни на терен, зашто протестираа битолчани? Што не дојди кој ќе има одмор, тука битола може ќе направи нешто од каде знаеме. Ексклузивно, како помина посетата на папата? Добар ден, повелете. Едно макијато за носење. Кеш или картичка? Со картичка. Повеќе не мора да носиш паричник со себе. Со новата апликација ComPay на Комерцијална банка, твојата MasterCard картичка ја имаш секогаш во твојот смартфон. Симни ја бесплатно од Google Play и искористи го промотивниот период за бесплатна дигитализација на две MasterCard картички. ComPay, твојот мобилен паричник. И ова лето помини си фараонски во Египет со Савана. All inclusive сместување во хотел со 4 звезди и авиокарта по цени од 329 евра. Уплатите се веќе започнати. Не чекај, пакувај се за лето 2019 со Савана. Добар ден, на што се жалите денес? Доктор, последниве неколку дена ме боли десната рака. Ништо страшно. Тоа е поради возраста. Ама, докторе, и левата рака е на иста возраст, па не ме боли. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен, за ден без болка. Иновативни, композитни, нова генерација бојлери, А класа енергетска ефикасност, 60% заштеда на енергија, хигиеник топла вода, 30 години гаранција на композитниот резервоар, Solarico UniCube Boileri. Центар на вашиот систем. Сертифицирано од ТИФ Германија. Како што најави Заев, веднаш после изборите ќе заигра метлата. Првата чистка се случи во затворот Идризово, од каде што беше исчистен на слобода човекот што знае што е добра чистка. Како што најави првата метла во државата, господинот Заев, веднаш после изборите почна чистката. Прв што беше изметен по скратена постапка надвор од државните институции беше експертот за чистки Сашо Мијалков. Откако е исчистија касата на државата за милиони евра и неколку луѓе, тој засега за прв пат доби метла од некого. Експертите се сомневаат дали е навистина оваа метла или метларот Заев ги користи сите потенцијали на оваа држава за подобро да ја исчисти.
па со таа цел ке го ангажира Сашо Мјалков под превезот на обштествено корисна работа да биде негова главна десна метла. Останува да видиме, или што би рекол еден нобеловец, метлал не метлал, метли време пролази. Премиерот Заев важи за упорен човек. Колку упорен? Како што изјави тој, ако треба и 10 пати ќе оди на средби со Макрон и Меркел, само земјава да добие датум за преговори. I need, if it's possible, to visit President Macron 10 times. Ова е најнова стратегија на владата која следува после стратегијата 369 и логично е наречена 10. Планот на премиерот Заев е да оди на средби со Макрон и Меркел, додека тие не попуштат од досада со средби со него и ни дадат датум. Ако и ова не успе, Заев најави дека ќе кампува пред палатата на Меркел, додека уште не е избран заменик премиер од коалициската ДУИ, кој ќе мора да кампува пред резиденцијата на Макрон, додека не добиеме датум за преговори. А сега една поносна вест. Ракометарите на Вардар се први во Европа кои играат три полуфиналиња поред во Лигата на шампионите. Вардарци може да станат почесни граѓани на Келн, затоа што таму се секоја година, а за нивниот успех повеќе ќе ни каже Ланчо. За ракометните успеси на Вардар зборуваме со пиарот на владата. Добро бе, шо не ме пративте утрути социјална политика па за марсовци да си правиме муа бе? Зашто? Не сте норм. Ај, кажи, жити се побрзо па да си одиме дома. Добро, немој, не ме смирувај. Што да не те смирувам, видовте папата како го пречекавме, зашто сум тука? Видовте како направивме скандинавски избори у Македонија? Видовте Вардар како влезе у Final Four? Значи, тресеш глупости, Вардар и минатата и оваа година се влезени у Final Four. Значи, не те разбирам што сакаш да кажеш. Шо бараш ти овде? 9 месеца дечките немаат земено плата, а газат у Европа. Значи, како што барам тука? Ти знаеш што значи се ја новиот администрација да им скратам година дена плата? Овие шум за 9 месеци ракометари ве влегле у Final Four, овие за 12 има за 3 дена да влезем у Европа. Тоа е прекрасна метода. Значи, си викам да ја да пробаме и ние. Што да пробате вие? Значи, вие не можете со плати, со тендери, со конкурси, со 8 плати не можете да награди излезете, не па без пари. Ај, искочи, ај, иди играј ракомет. Искачи, иди играј ракомет одма. Ајде, тргни се. Ете, драги гледачи, као што може да забележиме, ова не се нашите ракометари на Вардар, но јас би им посакал среќа во полуфиналето со Барселона. Реченица која што многу тешко би се изговорила во некој друг спорт, например, фудбал. Им посакуваме успеси на Вардарци и ние од Топлото студио. А сега одиме со следната вест што ќе ни ја каже Ацо. И повторно вести од културата. Пак? Да. Како што веќе знаеме, во Македонија нема култура. Овој не е некоја вест. Точно. Веста е дека сега нема ни министер. А имаше демек? Не знам. Да видиме од прилогот. Од тајни извори, блиски на вчерашни, министерот за култура Адеми попопуларен по својата надалеку прочуена педантност, сам се изметлал од Министерството за култура. Адеми беше познат по својата чистота, која ја воведе во новата програма за култура, која оваа година ја беше исчистил од долгогодишни традиционални признати фестивали и културни настани, наместо кои воведе ганц нови непризнаени фестивали и исто така културни настани, кои секако се од културата. Јецо, со што стигна ти денеска на работа? Со метро. Како бе ти од иднината не доаѓаш? Па Скопје нема метро? Е, па Скопје нема што нема. А што нема јавното обвинителство? Да видиме во наредниот прилог. Вум, вум, вум! Оваа недела уште едно културно наследство замина во неповрат. Скопското јавно обвинителство остана без службено возило. Крајслерот, набавен од покојната Доста Димовска во далечната 2000-та и кусурот рикна. Тоа беше најново возило во обвинителството, но за среќа уште е живо магарето кое на овие простори го оставил Махмуд II, па нега го се сноѓа да стигнат на местата на злосторите. Чао! Вум-вум!
Македонското село во чекор со светот. Министерството за земјоделие најави дека ќе ги замени традиционалните македонски аналогни села со така наречени дигитални села. Нашиот репортер МГ беше во едно такво аналогно село. Сино небо, зелени пасишта, корни на тазе лајно, дигитално земјоделие, дигитално село. Тоа е еднината на македонските села според Министерството за земјоделие. Конечно, нашите села ќе влезат во бинарниот свет на етеро. Дали Пикачу е новото јајце од ЕМУ? Запраша селаните. Но ми сонек во ова грлото. Ама оди камерата? А не треба сега бе, човек. Хај пази да не цапнеш во лајно, иди по мене. Не бери во кадар. Со мене еден земјоделец и еден представник на Министерството за земјоделие. Добар ден. Даја ви Бог добро. Сакја дојде муж ми, за скраве игра Фармвил. Добар ден и од мене, ако смеам да забележам тука многу мириса на лепешки и на крави. Не су дигитализирани и оште бе, господине. Аналогни су. Сте приметува. Додека да дојди Машви, што за вас како земјоделка ќе значи дигитализацијата? Не знам и оште што ќе значи. Ќе дојде муж ми, па на сви ќе ви објасни поубаво. Само можда, наместо краве, ќе почнемо да чуваме покемони и влада ќе ни даде субвенција за по главу од покемон. А можда и од дома ќе можда оремо, а можда још боли и од странство. Ке дојде муж ми, ке ви кажем сви. Така, а дали овие очекување ќе се остварат за нашите земјоделци? Видете, владата се уште нема разгледано субвенции за покемони, нели? Меѓутоа, тоа ќе го предложиме на следната седница на владата. Битно е да се каже дека ние пробуваме со дигитализација земјоделците да ги научиме да штедат. Нели, сјаке треба да си купат софтвер кој што кошта само 140 евра, меѓутоа ќе се користи цела година, нели? Ќе треба да земат компјутери, ќе стават интернет на нивата и ќе стават смартфони на секое стебло и ќе можат тоа да го скликат, да го поставуваат на Инстаграм и на Фейсбук и да го пласираат својот производ. А потоа ќе можат и да штедат, нели? А да заштедиме ми и на софтвер и слично, нема ли да биде попаметно? Е, видите сега, господјо, па затоа после тука ви мириса на лепешки, ви се молам сега. Ние воведуваме дигитализација и автоматизација. А вие што? Сакаш ти да видиш што е автоматизација, затоа не ми го треба муж ми да доде, затоа можу и сама. Е, баш да виду. Глеј го сега. Видиш го овој мотику. Она е полуавтоматска. Ручно се диза, а автоматски у тил твој иде, од позади. Господјо, ви се молам сега, видете, знаете како... Господјо, кој ве дјавол нанесе овдека? Можда мириса на лепешки, ама... У тил! Се јавуваме од МВР. У тил! Или судска медицина, зависи кој ќе дојди побрзо. Ова е едно прекрасно аналогно село, со надеж дека наскоро ќе биде посејано со субвенции и загарантиран откуп на суштества. Здраво, папа. Многу бав крсто. Конечно и во Битола протести. За воздухот? Не, за воздухот ќе ќутиме до ноември, па кога ќе не убие сето тоа, тогаш ќе му ја мислиме. Туку да видиме што има на протестите во градот на клавирите на кој наводно се бара папата да дојде и во Битола. На линго имаме Смугре Петревски. Смугре, знаете дека папата си замина од Македонија? Абе, кој папа бе, човек? Зери и тој се качи си замина, шо си мислив деби. Ето, шо не дојди кој ќе има одмор тука Битола, може ќе направи нешто од каде знаеме. Како Скопје шо брат, така е, бе? Така е. Ја гледаш ова улица овде? Не. Како бе, аман бе, овие Скопјаните го гледаш? Аби ти во центару на градо 8 месеци да земеше со пинцета да клаваше камче по камче, до се ќе направеше улицата. И ти знаеш кинез шо така е бе? Знаеш за една нела кинезито ти хотел прат? Знаеш или не знаеш? Не знам, никогаш не сум бил во Токио. Биди го бе, ой шо миш бе, мала бе, ой не е салам бе, шо. Аби знаеш кај беше то тука да го направе? Чудо? Аби кој е чудо бе, ти дали си болен во глата бе, човек? Еве какво чудо бе. Еве овде ќе пропаднеше луѓе, нема бе. Добро. Нешто друго да додадете? Што да додаеме друго? Да земе папа да ротира да му дајме на царевото што му дадоа, да подржи мал. Ќе му пренесам.
Ще ги пренеси, Жайко, пренесваш и ова за, за личето да му дадеш на, на сино, той е там у Скопје, Гоце Делчево дома. И немој да вземиш от там, оти броени ми се тие, ќе ти кажам, ќе знам кој си. Ами шо така е ти чанку, пре, така е, така е. Студио? Оу, ние сме студио. Идејата на поголема група ентузијасти од Кичево за порибување на Осломејското езеро денеска се реализираше. Имено, ова е втор оби да се пориби езерото, а дали е тоа така, ќе ни каже нашата Јели Салфета. Така, студио, тука сме со рибарот Наке Кьосеф од рибарското друштво... Васев, Васев Наке сум јас. Васев Наке од рибарското друштво, фати скуша, фрли скуша, фати туна. Не. Фрли сардина, фати туна, фати риба, фати туна. Океј. Покре преубавото Осломејско езеро, каде што ќе се случи порибување? Од каде идејата? Идејата мене ми е од татко ми идејата. А он па ја има чуено на состанок на работа кога врвеле и нему од еден колега ја зел, а нему му е од дедо му. Дедо му па бил пријател со некој Јосе од таму од село порано. Кај ми идејата, идеја да земам да го поптичам небо, но нормално ќе го порибам езерото. Решивме годинава, од Илани малку има сотија миле еден проблем има. Сега со сардини ќе го порибиме, со сардини во сос од домати, од пиперки, од патлиџени, овој кромит, како го викаат. Знаете дека тоа еднаш не ви успеа, не ви успеа ни втор пат. Зашто ти велам ја Миле, он тој добар беше тој сирот, ама многу не умееше. Рипче мора сардинче да го отвориш, не бива тоа така, оти сака да дише, оно сака да пази малку, не те направам со икра, опа. Така видиш? Види се. Да видиш како флора и фауна има да цути тука езеро. Мајка. А, епа добро тога се гледаме до година за две. За две години. Што правите бе, човек? Што правиш бе, газе? Абе, папа да битола дојди бе, вие што правите оде бе? Што збораш, мар? Да ќе, ти си бе шанк***но? Кај си бе, газе? Абе, оти не бе да зиме то бе за благоец? Што си граваш папа бе, море, лајно едно? Абе, немој да малаш со цепеници! Абе, чуј ти, абе, ќе дом со пливање, ќе тудам таја дица во газо и ќе ќе пикнам бе, лајно едно. Еј, ви не се мало, еј! Ти си лајно бе, шо... Абе, ти ставам цели, не си да му кажеш таму папа да битола дојди, и отите ми... И тие ќе ја отепам. Лајно едно. Дјубре едно. Ебе, не ми нервирај со пливање, ќе дам те тудам. Будал. Данте Алигери, Толстој, Чехов, Нс Паркс, Рахманинов, Чајковски, Бодлер, Буковски, Драган Таневски, Рембрандт, Клерк Гебел, Ходоровски и други се само дел од листата на членови на Друштвото на писателите на Македонија, а изгледа во ова друштво ќе влезе и нов член. Никола Груевски, со едната нога во затвор, со другата во Друштво на писатели, а со машкиот полов орган во нашата иднина. Со најновата книга која излезе во печат неделава, екс-премиерот е чекор поблиску да стане член на Друштвото на писатели. Него му фали уште една книга да стане дел од ова елитно друштво и да биде поканет на елитната манифестација, поетски сноевидувања на душата, во Неготинско романовце, што би било врв на неговата кариера. Од Струшки вечери на поезијата, веќе најавува дека тој е конкурент за Златен венец и Лисици оваа година. Поздрав, господине Груевски. А сега поздрав до Бујар Османи и Дуи, кои забрануваа да се користи зборот метла. Се обидувам да го избегнеме зборот метла, бидејќи навистина е навредувачки. Метла. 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 А ние одиме понатаму. А сега на телефон го вклучуваме нашиот анонимен колега новинар. Колега, која е следната новост во вчерашни? Така е, колешке, не знам зашто се правите будали и ти и тој жолто клјунецо до тебе. Нормално е дека тоа е веста за пристигнувањето на папата како попче. Да погледнеме што се случуваше. Ајде, папа. Бонжорно, рагаци, каме сте? Добро дојде. Стево. Не, јас сум... Браво, Стево. Не сум Стево. Хорхе сум ја, Хорхе.
Хорхе. Јас сум Хорхе, ти си Стео. Имињаци сме исто? Не, не. Јас сум Хорхе, ти си Стео. Јас сум Хорхе, ова звоке. Здраво, папа. Много убав крсто. Тука шо ти стоје тој, е, така што. Папа, само да ти кажам. Папа, девојчињето од Битолско млеко шо се. А? Битолско чупе, е? Чупе, девојте. Ела, а вамо има леп и сол да земеш. Е, па, дај пари за лево. Дај пари. Не. Дај пари, нате пари за лево. Не, па ти, а? Новицето дај му едно, бе. Ајде, дај од белото ќе пробаме сол. А, па, ова. А, зло? О, сол. А, от узло. Да, солеме, да. Ајде бе, па ти лепке јадеш. Месо ке јадем, а сега 4 бишки заклавме, лепке јадеш. 4 бишки, добре, да. Здраво, папа! Хеј, колку ти троши бе, папа, папа мобило? 4 литра на 100. 4 само, браво! Браво, папа! 4 литра, да. Е, папа, шо има? Добре. Господ не ги направил небесните патишта. Овие патишта долу, мора да ги направите сами. Да ставите асфалт на патот до Охрид, и тој патот во Битолово сред центар да се асфалтира. Ете така. Чао! Чао, папа! Папа, папа! Е, папа, например, ради два пати со куприво ја мије косата. Два пати, ај, гел става на косата. Гел, гел, гел става, да. Брави си, а ова, например, не става гел. А ти не ставаш гел, затоа шам ја носиш ти пак. Да, шам ја носиш. Вие мали сте за гел малечки, бамбини малечки за гел, че сте вие. Баци раката. Беге, мори ти, ајде оттука. Е, шо се, вие комунисти, шо имате со црквата? Како бе, шо бе, папа? Па не ли вицето е 1 евро зима за него, 1 евро за црквата? Само едно? Еми сега, ако треба, ќе земе и по 2 евра, еве, 2 евра за вицето, 2 за црквата. Ајде, седни папа, ако не е Света Стоицата. Седи, седнете вие, сушариците и тргни се ти, ајде. Значи, почитувам папа, почитувани присутни. Зошто си ме мајко родила? Зошто си ме мајко родила, лелеле, цело живот не си ме видела? Ти си машко чедо родила, офлеле, а на друг си радост мајко дарила, офлеле аман, лелеле, и на друг си радост мајко дарила. Браво, ево ти го ова, да. Ајде, папа, сега на црвениот килим, на црвениот килим не чекаат. Е, папа, гледаш каков е килимов црвен за двајца. Не бе, за океала на килимот оди? Не бе, папа, јас сам од село бе. Овој асфалто шо е тука е супер. Доволно ми мене, шо? Разбра се за која ме работа. Здраво, не, не те знам кој си те. Здраво. Еј, јас сум Перо Шилегов, што ќе ти дам, да? Ракија не пробавме само. Каква ракија имам, ќе ти пратам 2 шишиња овезно. Ајде. Фала ти, Перо. Здраво, папа. За коса нема потреба. Не, бе, не да фаќам за коса. Нема, нели? Фала ти, Стево, многу убаво се помине. Не сум Стево, Хорхе сум, ама фала ти. Браво, Стево. Фала, па, многу ми беше убавичко да ни дојдеш пак и многу убав крсту уште еднаш ти кажа. Фала ти, грација, грација, рагација. Ајде, па да дадеш. Господ напред, да. Ајде, Господ напред, може нема. Ете, си отиде папата се. И ова беше убав ден. И зашо не кажуваш, бе ти, Хорхе, ти многу убав, многу добар човек си бил. Шо ќутеш? Е, па да, ако зборував на време, може долго па ќе се дружевме, ама сега на крајот тоа е. Е, бе, Стево, бе. Е, сум Стево, а јас кога ќе си одам и мене ли вака ќе ме испраќате? Не, бе, ти. Со церемонии, со све. Абе, како не, бе, ти сам оди си ти шо. Да? Е, оти не, бе, ој, летна. Папа, папа. Папа. Папа, папа. Папа, папа. Папа. Сончевата енергија е бесплатна. Соларни колектори Solarico. Енергетски ефикасни. До 70% заштеда на енергија за топла вода. Поддршка на системот за грејење. 10 години гаранција. Solarico. Центар на вашиот систем. Сертифицирани од Дин Солар Кимарк. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен за ден без болка. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контејнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Велоците патишта водат кон Рим. И токму таму ќе ве однеси студирањето на програмата Бизнес администрација и економија.
Студирајте 2 години во Скопје на Универзитет Американ Коледж и 1 година во Рим на Универзитетот Тор Вергата, рангиран помеѓу првите 500 универзитети во светот според Шангајската листа. И најдоброто од се, се стекнувате со двојна диплома. Пријавете се веднаш. За повеќе информации посетете на uacs.edu.mk. Пакувај се, одиме во Турција со Савана. Од мај до септември All Inclusive во Анталија од 245 евра и Ultra All Inclusive од само 336 евра. А може и кушадаси, 9 ноќевања со превоз за супер цена од само 145 евра. Каде ќе одиш ти? Закажи во Савана и пакувај се. VIP ви го представува Sting на Скопје Колинг со My Songs турнејата на 2 јуни. Специјални гости Владко Стефановски трио, генерален спонзор Алкалоид Скопје, ексклузивен спонзор Комерцијална банка, ексклузивни покровители Hyundai и Систина офталмологија. Sting на Градски, најголем музички настан досега во Македонија. Официјално пиво Скопско. Avalon Production. Дојде време да го најавам човекот кој за секое дупче има капаче и за секоја солза марамче. Тој има поминато и сито и решето и пали и жари со своите зборови и тези. Време е Драганчо Путец да направи дар-мар од неделата која измина. Ие бе, комши бе, шо си поранил лага бе? Ти обично води една шпица ми дојде са, шо ја ти прам, види. Перут си се направил бело све као на снег да си бил, види, види, види. Шефе, малце таму уште од белото има, не си го исчистил. Ке патам све, него, пати ти бе тука, замети тука, глед доле, од косава плетенки ми се направива на ноги, да ти, ти ке ми кажеш мене шефе. Дај бе, мали, дај би ти некоје прикладно музиче за метење овде ке има. Леле, шефе, каков си станал? Значи, ко премиеров си со тоа метлите, само викаш. Кој бе премиеров, па ти? Кога сме више ке премиерот, најболје он да земе тоа метлите, што ги најавува операција метла, да пати прво у тоа администрацијата. Да замете тоа све, тоа што иде на работа, не иде на работа, тоа све треба убаво да се измете све. И после тоа, кога ти чисти тоа административците, тоа што не идат на работа, тоа све на држана цицка што се, онде треба да земе и со лопата бе тоа, да пати тоа све закоравено. После тоа ќе пати со четка да зароба тоа коров што има таму све. Шефе, ја да взимам ја лопатче. Абе, земи мет и да не да патам со тоа ручката, дугачка, глед. Гледаш колкава е дугачка ручката, као на руката на овие шо беше. И таква метла ќе му треба посена, со дугачка ручка да може да фати и по тие по недоступни места што се кеше му се роднини, пријатели, по партијата таму, по кошиња, по ужини, да собере све. И тоа, ако ќе исчисти тоа, све има да свети бе. И после кој ќе се исчисти све, шо се прави? Да одмори бе, шефе. Дебе, кој ќе се исчисти све, се прави дезинфекција, бе, дератизација, бе, тоа да не даме. Ти знаеш какви се тие канцеларијски пацови? На, волкави се тие, најсрачни се тоа, бе. Ти стварно мислиш дека ќе заигра метла во Владава? Каква метла, бе? У Влада метла не проаѓа, бе, ја ти кажам. За у Влада ти треба, ја не знам и Кирби дали ќе заврши работа, да, сака темелно тоа, сака од корен све фаќање, бе, да ти кажам ја. Али мене, како шо ми лиши работава, ни тоа нема да направат, ја мислам дека они ќе набават нови теписи. И тоа све што метат, све ова, све има под тепих да набутаат као до сега шо беше. Па гледаш са ти бе, од теписите што се од овде главите у тавани му дираат. Дај пешке чајде, нема веза. Одличен си ти. Дај да ме шо ќе направим од тебе. Оп! Опа! Ја бе, гледај бе, као папата сум те направил бе. Ај се, баци рука и гитла. Ајде, гитла, уствари, он не баци руки, гитла, ајде. Дај друго дете, има ли? Нема, шефе, се потрошија. Нема, ајде. Тоа беа вчерашни новости. Сега сте чекор за ците. Гледајте не на njnjnj.fn.mk или на YouTube каналот. И не заборавајте да не гледате следната недела во 19 часот и 30 минути на канал 5 телевизија. Сега сте чекор за ците. Така си е. Добро утро на сите, освен на тие што паркираат автомобили на велосипедска патека. Добро утро и од мене. Не останувајте така. Не останувајте така и од мене. Е, на кое дереже додавме бе да немаме муштери води на шпица бе. Гледа, со ова владава што направи, не се знае више кој ден е работен, кој не работен, све ми измешано луѓе во со папала не знае. Би се проречило и мене одека, треба да треба малце средимо. И се што ја сам бака да си правам, не иде бе многу густо ми ја. Абе, ако сагаш јас ќе те плеснам, шефе. Мали, ајде што могу ава више отидоа све одијам на шпица, сега ќе ме плескаш ти, ајде бе, едамо.